Денеска почнува да функционира во склоп на детската клиника во Козлен новоотворениот центар за цистична фиброза. Според зборовите на директорот на клиниката, со отворањето на овој нов центар всушност започнува една нова ера во лекувањето на пациентите со ова заболување во Македонија. Повеќе детали од разговорот со нашиот денешен гостин во овие вести на Канал 5, министерот за здравство господинот Никола Тодоров. Најнапред добар ден и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Еве на почетокот, министре, од какво значење ќе биде овој центар за пациентите со цистична фиброза во Македонија? Видите, ние со програмата за изборите во 2014 година витевме и се обврзавме пред македонските граѓани дека ќе направиме ваков центар. Тоа денеска го реализираме. Имајќи предвид дека ова е од големо значење за оние пациенти кои што боледуваат од оваа болест. Станува збор за не толку голем број на пациенти, но сепак пациенти на кои што државата има врска да им излезе во пресрет и да овозможи подобар квалитет на живот и подобар начин на лекување. Станува збор за 115 пациенти годишно, 115 пациенти вкупно од цела држава кои што ќе се лекуваат овдека во овој центар, а инциденцата е 7 до 10 нови пациенти секоја година. Инаку центарот ќе овозможи најсовремени европски стандарден европско ниво за лекување, имајќи предвид дека ќе ги обедини, ќе ги интегрира сите функции кои што им се потребни на овие пациенти, а кои што досега ги нема интегрирано на едно место, како што е пулмолог, покрај педиатар, пулмолог, микробиолошка лабораторија, физиотерапевт и така натаму, и тоа ќе овозможи сите услуги овие пациенти да ги добиваат на едно место. Просторот е од околу 600 метри квадратни, има 8 болнички соби, секоја болничка соба е практично посебен апартман со еден кревет, имајќи предвид дека овие лица треба да бидат, многу треба да се внимава за пренесување така да речените интерхоспитални инфекции. И секоја соба практично може да биде во еден вид на полуинтензивна нега претворена. Така да, ова сериозно го подигнува нивото на квалитет на давање на здравствени услуга на овие пациенти и сериозно го подигнува нивото на третман на овие пациенти. Така, споменавте дека станува збор нели за современ центар со современа апаратура. Што е со кадарот? Има ли соодветен кадар кој што ќе се грижи за лекувањето на овие? Кадар има соодветен и она што е многу значено е тоа што има комбинација и од педиатри и од пулмолози кои што имаат исклучително големо искуство со третирање на пулмолошки болести и има најсовремена опрема и кадарот е обучуван и во Македонија, но и во странство. Така да очекувам дека добро обучениот кадар, одличната здравствена инфраструктура и ново набавената опрема е одличен предуслов за сериозно подигнување на нивото на третман за овие пациенти. Господине Тодоров, ви благодарам многу што бевте дел од овие вести на Канал 5. Фала на вас. Министерот Никола Тодоров за новоотворениот центар за цистична фиброза, кој како што слушнавме, како ќе го подобри квалитетот на лекување на овие пациенти во Македонија. Тоа би било се во однос на оваа тема. Студио.